Катастрофа им се заканува на производителите на сливи. Македонскиот пазар нема капацитет да го откупи годинашниов род на сливи. Само во Делчевскиот крај на откуп веќе втора недела чекаат околу 5000 тони модра слива. Јас мислам дека ние сме ограничени да го примеме целокупното производство. Имаме огромно производство оваа година. Меѓу другото, ние немаме решение за во нашата држава. А моментално извоз нема. И тоа што го има за преработка, нашите капацитети ги уценуваат производителите, да бидеме на чисто. Поради високите температури, сливите веќе се расипуваат, па во обид да го продадат родот, делчевските овоштари денес го блокираа патот кон Берово. Почнува, расипува се веќе поради условите на времето, жешките поволни услови, така да мора да се што побрзо да се најде решение за сливата. Од 10 до 15 казана собираме поради жешките услови на Ако не се најде решение? Ако не се најде решение, не знам што ќе се прави. Во меѓувреме, овоштарите седнале на заедничка маса со претставници од ресорното министерство, на кое ги дефинирале деталите околу откупната цена. Имаме состанок со Министерството за земјоделие и договориме некои дополнителни мерки да се донесат. Да биде дадено 2 денара на откупувачо, два на откупувачо, да биде дадено 2 денара на откупувачо и 2 денара на производителот. И што ќе остане сливата, у случај ако остане на нивата, да биде формирана комисијата од Министерството за земјоделие и да биде платена по 5 денари. Но ова малку значи ако откупот не почне. Овоштарите даваат рок до четврток, пошто најавуваат секојдневни блокади на патиштата на истокот. Истите, според нив, не се прашање на политика, туку на егзистенција. Како тука во нашата држава, било кој да изрази некое незадоволство, тоа станува политика, некои викаат против нив се, некои викаат за нас се. Тоа не е точно. Ето сега тука можам да кажам сигурно дека нема тука ни ВМРОвци, ни СДС-овци. Дека тука има само овоштари кои три години поред загуби трпат, загуби, загуби, не знаат веќе како да ја прекараат годината. Еден ден претходно, блокади на патот организираа и производителите на модра слива од Радовиш.